Почитувани гледачи, добар ден. Нова епизода на 180 на телевизија Телма. Моето име е Филип Чаловски, се наоѓаме во ФӝЕ кулинарското училиште со нов предизвик, со нови шест натпреварувачи. Добро им дојдовте, Александра. Добро најдов. Како сте? Добро, фала. Дали може да претпоставите што ќе биде денешниот натпревар? Па, по намирнициве некоја салата сигурно ќе биде. Блиску сме. Ален, како си денес? Се осеќаш веќе посигурен? Добро е, да. Така, мислам дека поопустено? Да, дефинитивно. Познато ти е веќе и опрема, и алатки, така да. Па, да. Мислам дека ќе биде полесно. Тука се со нас и Људмила, Данило, Мартин и Ратка. Дали сте спремни за кулинарска битка? Спремни. Во фер и спортска борба нека победи подобриот. Имаме специјален гостин. Имам чест да ви најавам гостин кој што е нашата фела, нашата индустрија, мој многу драг пријател и еден од луѓето што ме инспирираше да се бавам со оваа професија искрено. Ќе бидете евалуирани како и досега, најбитен ми е вкусот, нормално. Второ, чистотата, хигиената, како работите, како ја подготвувате плански руската и нормално временската рамка во која што сакаме истата да е готова, имате исто така 35 минути. Да го најавам стручното жири и почнуваме со готвење. Во ред. Судиското жири и овој пат со нас, не мора многу најава, Златко Таневски, еден аплауз ве молам. И на наша голема чест и задоволство со нас денеска ќе биде Сашо Глигоровски Тате, мој многу драг колега, сопственик на кафана Рустикана во Скопје. Еден голем аплауз ве молам. Натпреварувачи, дали сме спремни за кулинарска битка? Спремни сме. Спремни сме. Да почнеме? Да почнеме. За вашата руска салата, најважната компонента која што ќе ви биде евалуирана е мајонезот. Нормално, секогаш се цени да се направи домашен мајонез од нула. Да видиме колку време ќе ми биде потребно да направиме мајонез од нула. Почнуваме од жолчка, која што има малку вода. Имаме сенф, кој што исто така природен емулгатор како жолчката. И тоа за почеток убаво го матиме, да се хомогенизира и тоа се нарекува фаза на дисперзија на емулзијата. Штом таа фаза на дисперзија е готова, почнуваме со додавање на маслото. Постепено додаваме капка по капка масло, се додека нашата емулзија не биде фатена, да кажеме. Штом се фати емулзија, остатокот од маслото можете да го додадете многу побрзо, бидејќи ако го додавате исто така споро и премногу го матите мајонезот, ќе добиете многу густ мајонез, кој што исто така не е посакуван во оваа подготовка. Значи, сакаме елегантен мајонез. Еве таа фаза на емулзија. Речиси е фатена емулзијата, значи имаме појава на слоеви, кога матиме слоевито, еве може да видите како изгледа тоа, како еден вид рибони, да ги наречеме, како пена веќе ни стануваат јајцата. После првиот предизвик, односно првата епизода, чувствувам далеку помалку трема. Чувствувам дека го запознавам работниот простор. Очекувам интересен предизвик во наредната епизода. Очекувам да ми дозволи да ги покажам моите кулинарски способности, барем тие што ги имам. И се надевам на добар напредок. Што треба друго да знаете за мајонезот? Постојат многу видови на мајонез. Можете да направите мајонез и од цело јајце. Меѓутоа, тој мајонез ќе биде секако полесен. Нема да има таа густина што на вас ви е потребна за руската салата. Една жолчка може да прими 250 милилитри масло, од секаков вид. Значи, во моментов јас користам едно неутрално сончогледово масло, меѓутоа, оставам на вас да си ставите свој печат на мајонез и со тоа и на вашата руска салата. И, еве, речиси 200 милилитри се внатре. Колку ми беше потребно? 2,5 минути. Нашиот мајонез е готов. И, еве вака, може да видите дека има посакуваната густина за руска салата. Нормално, можете истиот мајонез да го зачините со малку чили, можете да му додадете кора лимон, да го малце олесните, бидејќи киселината ја сече маснотијата. Добро се осеќам денеска, се надевам убаво да пројдеме денот, да имаме убави јадењата за готвење. И може и нешто благо да се падне, не знам што ќе биде. Се надевам дека добро ќе пројдеме, ќе дадам све од себе, како и прошлиот епизод, да биде све океј. И така да, напред. Неколку насоки од мене. Руската салата, најпрво што би требало да направите е секако да ги сварите зеленчуците. Имате доволно време, 35 минути, меѓутоа само доколку ги варите веќе исецкани зеленчуците. Ако почнеме да ги вариме, како што ние во кулинарството нарекуваме, од брут фазата или неизлупени и цели, во тој случај мислам дека можете да бидете во сериозна трка со времето, нешто што не посакуваме. Сакам на крај да видиме убави декорации, секоја декорација да има смисла. Значи, видовте, мајонезот, мене ми беше потребно 2,5 минути. Јас на вас ќе ви дадам 5 минути за мајонезот и уште половина час за руската салата. Дали сме спремни? Спремни. 35 минути почнуваат сега. Втора епизода, втор ден, дефинитивно тремата уште е иста, уште е на високо ниво. Неизвесноста на следното јадење, мислам дека ми прави најголем проблем, заради тоа што не сум баш искусен од секој аспект, но пак ќе гледам да искористам максимум што можам и од време и од можностите. Како што реков, најмногу сум дојден тука за да научам, така да ќе си тераме се како што е. Се надевам ќе биде како првата епизода, поминавме сите феноменално. Дури мислам дека нема некој од групава што не беше изненаден од самиот себе. Дефинитивно беше интересно и само со оптимизам понатаму. решивме веќе мразот, мислам дека ќе бидеме поопуштени, ќе дадам сѐ од себе, изненадувања, деновиве почнуваат со изненадувања, така да веќе сум спремна на секакво изненадување. Па, со текот на емисиите, како одиме понатаму, ќе бидеме поопуштени, така. Очекувам добра дружба. Имате време, сигурно уште 25 минути и повеќе. Како иде со мајонезот? Значи, прво постепено го додавате маслото, како што ви реков. Постепено, ама нешто не искача. А после тоа, штом ви се формира емулзијата, можете да го додавате побрзо. Уште малку додавај, Људмила. Малку. Ајде. Ајде. Ајде, така, додај уште малку. Ајде. Ајде, тука си, тука си, тука си. Ајде, ајде, додавај масло, не заборавај да капе цело време масло. Дај ми ја малце ова, ти додавај масло, дај ми ја мене жицата. Додавај, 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 цело време додавај. Земала многу голем сад, а жолчката е една. Уште додавај, додавај, давај, давај, давај. Што би рекле руските колеги, давај, давај. Давај, давај. Инаку руската салата во нашиот регион, во голем дел од земјите се нарекува и француска. Француска, па. И се прави без месо. Меѓутоа, ја има на секаде. Ајде, ајде, еве го, готово, ти више готово. Давај, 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 давај. Уште малку, уште. Да, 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 ставај, ставај, ставај масло, ставај. Ставај масло. Еве ги. Гледаш како се направија слоевите. Више ти е емулзијата, сега можеш и повеќе да си додаваш. Сите знаеме коцката за руска колкава сакаме да биде, отприлика 5 до 8 милиметри, меѓутоа не мора да се врзувате толку за тие стереотипи, може да направите покрупни коцки, доколку мислите дека тоа ќе биде убаво и на непце. Дали се разбираме? Да. Замислете коцка кашкавал од 2 сантиметри, така? Еде, тука малце тате професионална помош. Не заборави мајонез да додаваш, Александар. Е, така. Тука го поправивме, више си на добар пат. Остави се. Одлично. Имате време без гајле. Нешто што би требало да внимавате, бидејќи зеленчукот ви исецкан на ситни коцки, е да не го преварите исто така. Е, така, сега можеш да си додадеш вака слободно. Чим емулзијата е направена, слободно да. И сега ќе се спојува тоа, нема. Е. Да не се пресече. А, се пресече? А, се пресече. Ајде, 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 ајде. Дај, дај, дај. Добре, нема да. Се спои, се спои, се спои. Старе, да. Секако во првата емисија имав многу трема, но за втората емисија таа трема малце исчезна. Спремна сум за нов предизвик. Не знаеме каков ќе биде предизвикот, така да ќе дадам сѐ од себе за да ја остварам таа цел. Да го извадам, е добро. Охо, тоа е веќе многу густ. А? Внимавај, не сакам и премногу густ. Да. Мајонез, и тоа не е добро. Едноставно. Иако домаќинките на времето се такмичеа за погуст мајонез. Да, многу густ. Ќе се сложиш, тате. Порано беше гордост која прави најгуст мајонез во зградата, кога се правеа руските. За роденден кога требаше ни прават. Да. Е, па и за Нова година, да. Лиде го прави најгуст, дај ми рецептот, не, а, тате, тоа беше главната трка. Што помрзен, тоа боле. Инаку, јас ќе го споделам со сите вас легендарниот рецепт на мајка ми Лиде за руска салата, кој што нормално на сите ни е најдраг, од нашите мајки, од нашите баби. Ајде, уште не е направена емулзијата. Помалку, е, јас ќе ви помогнам, капка. На почеток капка по капка. Значи, лецитинот е најјак емулгатор и секаде кај што има жолчка, има голем, значи, процент на лецитин. Кога правите мајонез со цело јајце, потребно е повеќе време, бидејќи албуминот, протеинот и маснотијата не се сакаат. И тој мајонез ќе биде секогаш потежок да го направите, повеќе време ќе му треба, меѓутоа е многу понутритивно богат и многу повоздушест и полесен за конзумација. Е, више си на добар пат, сега можеш и повише да. Руската на мајка ми, Лиле, е повеќе на зеленчуци. Три пати е помал процентот на шунка и на кашкавал. Доминира зеленчуковата основа на Супер. Не ви е потребно многу мајонез, значи, е, веќе си на добар пат сега, како што ја ставаш. Мислам дека конзистенцијата е добра. Да. Ве молам, пробувајте. Пробувајте на киселост, на соленост, мора да има добар баланс. Нормално бибер. Од денешниот предизвик очекувам да поминам подобро од прошлата емисија, со тоа што прошлата емисија имав трема затоа што прв пат се соочувам со снимање на ваков тип, односно било какво снимање позади камера. Не знаеме што ќе се готви. Се надевам дека ќе поминам добро и со секоја наредна емисија ќе се трудам да научам повеќе и да биде тоа онака позитивно, пред се и дружење и на крај исходот каков ќе биде, ќе видиме. Натпреварувачи бланширате во вода што врие, Така е. со сол и после тоа шокирате веднаш во Има бланширање и у зејтин. И у зејтин, има и бланширање и у зејтин, али обично бланширање у вода. Вклучуваш вода, малце само сол. Јајцето рачунај, треба ти добро. Кој нема да успее со мајонезот, имаме и опција купечки мајонез, така да само ќе се повикате на вашите две прашања кои што ги имате во тек на натпреварот. Оста некултурно со прст. Да, не ги видов. Прв пат сум денеска. Не, уште малку. Дали го пеш, што тој е Ја мислам дека ќе ти биде доволно таа количина за После ќе, кога ќе ги измешаме, ќе додадеме ако ни фали сол, после ќе ги. Мислам дека е сварено. Не, не знам. Морам да ти кажам дека голема ми е честа што носи униформа со мое име. Значи, ова е една униформа од нашиот прв проект како компанија, Да. кој што го изработивме заедно со Џонатан. Од таму ми доаѓа името FJ, Филип и Џонатан. Тоа беше хотелот Sky Corner во Охрид. Да, да. Така да е една голема чест за мене да те видам тебе како мој ментор во оваа струга со моја униформа. Але се сеќаваш дека мојата униформа јас тебе ти ја поклонив, кога ја завршив кариерата у Косово. Да, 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 да. Се сеќавам, да, убави беа тие денови на Косово, секој пат им се навраќам, се сеќавам. Да. Убаво. Ален, како иде? Мајонезот ти е готов? Долу е? Супер, супер. Сега може само. Ако сакате пожолт да биде мајонезот, може малку куркума, нема многу аромата да влијае. Куркумата кај нас, за среќа, не е толку интензивна, бидејќи стига више, така, више полуизветреана кога стига кај нас. Меѓутоа имаме сега и свежа куркума. Супер, добро. Мора сме. Да, да, се добро. И нормално мајонезот што ќе го направите со домашни селски јајца, да ги наречеме, мајонезот од купени јајца, има голема разлика. Уште топло тенџерето, знаеш, уште му огреемо. Очекај, уште малку, имаш доволно време. Шука грешка, остави се добро. Може да го изблендаш ако сакаш, може да го изблендаш ако не сакаш да се види. Нешто дел стави, нешто одозгора, можеш као одозгора, знаеш, као наросено само на врвот. Може да. Како иде? Има остави? Има остави? Има остави, да. Да, бибер беше? А? Бибер беше? Може. Фали уште малку. Не, не, уште густина. Ја би ставил уште минимално малку се. На сол не знам. Во безбедна зона се, нема. Во безбедна зона е, нема. Да. Да. Компирот ќе упие. Да, само мораш уште малку на количина да правиш. Уште малку трпение и тоа. Не се осеќа многу, а? Ми се допаѓа сецканото. Не, ми се допаѓа сецканото. Компирот кој ќе сечеш, кој ќе ги измешаш, ќе си упие сами. Колку време има? Фокусирајте се. Како размислуваш декорација, нешто дополнително имаш? Само фокусирајте се. А морков нема внатре? Немаме сат, супер. Аха. Аха, тоа ружа нешто. Готов грашак. Само ладино малку грашак. Делува како малку да има неред. Како да си во гужва. Не, така само изгледа. Можам да соопштам, остануваат 10 минути. Одлично. Пробајам сол, лимон, доколку сите вкусови се тука. Не, не, окей, окей, окей. Може да продолжи. Тука мислам дека си добар, зачини, пробај, најбитно, тоа е тоа. Каде тоа? Директно внатре. Супер. На времето, 90-тите години, да, главни сендвичи беа нашето што се правеа. Да. Сендвич, шунка кашкавалди, руска, француски леб, ние го викаме француски леб тогаш. Не беше багет, него француски леб. Француски леб. И фиксно имаше едно место, Розе, ако го памтиш, до Вардар. Имаше кифли. До Кино Вардар. Кире Диба правеше прекрасна руска салата на времето. Многу места се прославија како резултат на добри крем салати. Крем салати, да. Така. Крем салата било секогаш голем дел од нашата култура угостителска. Во мое време беше богатство некој крем салата да направи. Точно. Значи, јас сум генерација 56 години, каде што добра куќа и богата куќа се гледаше со руска салата. Со руска салата. Кифличка, руска салата и добар ордевер со убаво сирење кашкавал. Се слагам. Тоа било некад. Сега се повеќе имаме да се купи готово. Види се, ова не го коментирам тој квалитет на готови. Не влага као healthy food сега, знаеш, сега моментално нов правец на исхрана има, каде што руската салата има премногу калорична вредност за некои, али сепак е убава за некоја убава прослава, за роѓенден, крштевка, имен ден. Шеска. Да. Мораме да имаме во предвид и технички дека за Нова година е неизбежно. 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 Сарма и руска салатата е основата. Неизбежно. Така. Данило, мислам дека си на одличен пат. Ја мислам дека сите се на одличен пат, мислам мајонезот као мајонез. Опа. Мајонезот сите го погодија, тоа сум многу среќен, ова е за нив само втора епизода, а веќе подготвуваат од нула руска. Мислам дека ќе имаме супер натпреварувачи до крај. Ќе има жестока битка за финале. Па ја ти кажам, право и не е лош проект со милион денари да се направи еден мал киоск за крем салати. Така е. Да. Не е. Руска, француска, малиџано. Киоск за крем салати не е ни далеку од инвестиција од милион денари. Ја мислам, тука се, и како инвестиција е возможна. Види како што е правецот сега на цела гастрономија иде на брза храна и на фаст фуд, деливери, тие работи, мислам дека е успешна као приказна. Да, да, да. Сега има доста компании као Волт, као Корпа, кои има добро деливери, каде што ја мислам дека би поминало многу добро. Да, да. Ратка. Ратка финишира. Раскошно, раскошно. Да. Сега можеш одма и да си расчистиш станицата и Обавезно. Да. И да влезеш у финале со сериозна креација. Супер. Ќе го оставиш сосем одле или ќе го Ќе го изведеш? Да стегне малку, добро. Да. Извини, баче. Кои се чисти, овие се чисти, јас сум љубопитен да пробам на Данило рускава. Секако дека да. Најдобра комбинација. Секако дека да. Жолто, црвено. Јас минатиот пат ти реков да пазиш со сол, ама немој претерано па да пазиш, да не отидеме во обратна насока. Кисела краставичка исто не сте како. Натпреварувачи, уште 5 минути. Завршувајте полека, завршни подготовки, завршна фаза. Тате тука, користете го, прашувајте го, имате супервизија од голем стручњак. Секако, се што е, така е. Нека си остане така во тапан, да. Што кажува јас? Не го ставам. А, да. Така, само не го. Помислив да го да ставам. Кога ќе го извадиш одлата, можеш малце на страна на косо, значи, малце да го ставиш. Да не падне? Не. Дали користеш со маслинките? Да, еве. Зелени, че вака. Иноксен послужавник е исто многу добра подлога за руската. Исто како и насока. Имаме тука. Ќе се обидеме да направиме нешто. Не, не, кој ќе извадиш мурлата, тука кој јајцето. Имаме и дизајн. Па секако. Мислам дека Секако. Да. Па зошто да не? Во змаево гнездо. Да, зошто да не? Да. Баш така. Асоцира на нешто азиско. Али супер, тука се маслинката беше секогаш неизбежна на руска. Некој сум бил и на слави, кај што и на новогодишни или прослави, кај што рендаат кашкал врз целата, ако се сеќавате, тоа јас со некои најрани спомени, целата руска прекриена со рендан кашкал. Да, тоа нека ситно ренда. Овчи, да се знае. Или некој Да се знае кој е куќа мрсно јаде, така. Да, да, да. Уште 3 минути, натпреварувачи. Па бога ми, ова е дарежлива порција. Ова ја би го сервирал и за четворка маса како граѓани. Али Само треба и кифличка, да. Кифличка, видиш како дегустација требаше и кифлички да земе, тоа во право. Во право си, да. Финиширајте, сервирање веќе. Јајцата, овие ти се вишок, Александра. Имаш варено едно? Веќе можеш да вадиш, за можеш да ги исклупиш, ќе ти бидат многу тешки. Натпреварувачи, сакам да сте благодарни што денеска го имавме Тате во нашата кујна, имавте помош од голем стручњак, меѓутоа сѐ уште сме во реалната фаза. А и сега го сум сигурен дека на него природно му доаѓа да асистира. Мора, угостителство, тоа е ланец кај што еден со друг мора да се помагаме, нормално. Значи, запамтете го ова, голем совет. Тимска игра да биде до крај. Тимска игра е секој до крај. Сите сте и натпреварувачи, меѓутоа сите сте еден тим на крајот. Со време како стоиме? А и со време сме, Злате, уште 10 секунди сме. Девет. Осум. Осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Готово. Супер. Сите имаме руски салати. Можеме да се преместиме за дегустација. Ален, Александра и Ратка, повелете. Ален, повели, презентирај ни ја твојата руска салата и кажи неколку збора за истата. Повелете. Слично како и минатата епизода, од ништо направивме нешто, односно овај пат мајонез. Прв пат правам мајонез од ништо. Задоволен сум од тоа како излезе на крај. Задоволен сум и општо од руската салата, не толку од како визуелно изгледа, но сепак мислам дека е окей. Сепак квалитетот и вкусот треба да доминира, нели? Имено. Така. Ќе пробаме. Ти благодарам. Очекувањата не ми беа превисоки, но се вложив максимално во денешниот предизвик. Мислам дека мајонезот од ништо испадна доста добар. Тоа што го готвев зеленчукот, мислам дека беше добро зготвен, не беше жив, не беше преварен. Општо сум задоволен со како тоа испадна денес. Александра? Сите знаеме дека руската салата е неизбежен дел од секоја слава или било каква гозба да имаме дома. Прв пат правам домашен мајонез, така да се надевам сум го погодила и дека ќе ви се допадне. Супер. Искрено, не сум многу љубител на руска салата, но сакам да ја подготвувам. Прв пат направив сама мајонез, тоест домашен мајонез направив. Задоволна сум од самата себе, но секако можам и подобро. Нормално дека секако кога си сам, кога немаш никаков тајминг е подобро за работа, меѓутоа и вака е интересно, адреналинот ти се покачува. Ратка? Мајонезот прв пат го правам и се мислам дека добро излезе. Околу вкусот ќе кажете вие, дека малку повеќе внимание обратив на декорација, мислам дека е симпатично. Се гледа. Супер. Ти благодариме. На почетокот имав малку трема, како минеше времето, се фокусирав на тоа што требаше да го изработам, така да тремата ја снема. Па да дегустираме. Ајде. Ален, повели. Би рекол, еве јас ќе бидам судијата за твојата креација. Пред се си се потрудил, многу елементи во самата декорација, елементи што сите се надополнуваат. Имаш кисели, да кажам, вкусови кои што добро сечат низ маснотијата, јајцето, нели, го има и во мајонезот, така да декорацијата целосно вака одговара. Можда малце си требало да се потрудиш морковот да има капка лимон или малце масло, што викаме ние, грашаво, кулинарски термин, да го оживееш. Сјај, сјај. Сјај малце, да, така е. Генерално, руската ми се допаѓа, секоја чест, прв пат мајонез, голем аплауз за тебе. Одлично. Знате, да кажам. Балансирано максимално. Мене ми се свиѓа. Па, сепак втора епизода е, но тремата е сѐ уште присутна. Мислам дека со тек на епизодите и со тек на шоуто ќе исчезне комплетно. Ти можеш да бидеш судија за оваа руска. Повели, Ратка. Декоративно е екстра. Прво, нели, секогаш ние македонците јадеме прво со очи, па после со уста. На вкус избалансирана, мајонезот е добар. Баш коментиравме со Филип дека и извадивме мурлата и 20 минути стоеше тука на вакво, чим не падна, значи има добра цврстина самиот мајонез и добар ти избалансиран зеленчукот. Секоја чест и од мене, ми се допадна. Фала. Мала само замерка од мене, внимај следен пат околу декорацијата, чисто као насока за следните епизоди, да не излегува надвор од самата линија. Од самата чинија, да. Фала ви. Денешниот предизвик беше океј, дадов сѐ од себе, задоволна сум. Прв пат правев мајонез сама, го направив одлично. Жирито беше задоволно од тоа што го изработив, декорацијата беше посебно убава, така да јас сум задоволна од денешниот ден. И Александра, може тајнерот. Кај твојата руска ми се допаѓа соодносот помеѓу мајонез и останатите состојки. Избалансиран е, нема премногу мајонез, не е премалку мајонез. Екстра тоа, можеби малку е компирот повеќе омекнат од тоа што треба и можеби му фали мал дел на позадинска киселина која ќе ја освежи. Малку ќе ја направи посвежа. И за декорацијата што е до мене, генерално ја наредно очекуваме повеќе. Додал, количината е до сега најдобра и најпогодена за индивидуална порција на руска салата. Така да, секоја чест на сите, скршивте мраз. Да, фала ви. Секоја чест. Људмила, Мартин, Данило, пристапете. Повели, Људмила, накратко презентирај ни што подготви. Повелете. Денес за вас направив руска салата и издекорирана на мој начин, поднесена со емулсија од џолчки. Опа, технички термини. Ти благодариме. Дадох сѐ од себе, можам да дадам уште, се надевам дека ќе продолжам. Напорно беше, снимањето беше најнапорно, морам да кажам. Иначе сѐ беше супер, одлично, адреналинот го има и супер е тоа. Тоа ми се допаѓа највише од целата работа и ситуација. Но снимањето многу е, тоа не ми се допаѓа, зашто многу временски трае снимањето и тоа не ми се допаѓа. Морам тоа да го кажам. Мартин? Повелете. Сами ќе си вкусите, според мене малце подбатнав под притисокот. Морам да кажам дека за чудо како Балканци кај нас руска скоро ич многу ретко јадеме, така да ми беше прв пат да ја склопам сам рускава. За мајонезот, сум правел претходно, ама не рачно. Обично блендерче најлесно е, затоа сепак ми е ново, но вие ќе си кажете понатаму. Ќе дојдеме и до блендер. А руска, што викаш, се јаде ретко, ама интензивно. Кога ќе дојде периодот, тоа е фестивал, тие 10-15 дена, тоа е фестивал, ја би рекол, на руска. Тогаш не идете крвна слика да правите никаде. Ти благодарам, ти благодарам. Втора епизода, руска салата. Дефинитивно не сум фан на руска салата. Ретко ја јадам, ретко ја правам, не сум ја правел, тоест. Можам да кажам дека бев разочаран денеска од моите перформанси. Можев многу подобро. Треба да најдам начин да се справам со стресот. Камерите ги игнорирам целосно, но времето е тоа што ме јаде. Тресење на раце, трема. Данило. Здраво. Ја ви спремив исто традиционална руска салата со тоа што втор пат правам, а мајонез правам прв пат во животот. Декорацијата не ми е нешто баш, мислам, не сум ни ја задоволен, така класично, се надевам дека ќе ви се допадне. Ти благодарим. Денешниот предизвик, за разлика од прошлата епизода, се осеќав малку подобро во врска со тремата. Задоволен сум од тоа како испадна руската салата, со тоа што, да речеме, втор пат правам во животот руска салата. Мајонез од нула правам прв пат. Иако имам гледано доста клипови како се прави мајонез, сум задоволен. Притисокот си го прави своето, но од друга страна па е како добра едукација да се снајдеш под притисок и сега се прават грешки, да речеме, не сум задоволен во делот кај декорацијата, но се надевам во некоја наредна емисија ќе се подобрам. Шефе, ти прв ќе пробаш, прво. Мене ме влече од преска на Данило рускава, која што за мене, не можам да кријам, е фаворит. Повели. Ова е на Људмила. Беше многу скромна во објаснувањето, а види колку се потрудила. Што ова изгледа како кинеска нова година. А Мартин, да видиме. Добро. Одиме Данило. Нешто лажичево ми паѓа често изгледа. Ќе покани некој да вечера, а? Некој од руска има и варено јајце, мислам дека е на Људмила, има во неа, во самата руска, што? Не е грешка. Далеку од грешка, она е единствена која има направено со варено јајце. Да. Сите други го користат како Ми се допаѓа лимунот, да ти кажам искрено, така ја освежува некако и визуелно ја олеснува. Единствена е, да, има. Мартин малце не се доварени зеленчуците, малце се на граница. Не бараме ал денте, не готвиме ризото. Тате, ти си прв. Људмила. Људмила, декоративно екстра. Значи, ти си единствена која имаш направено руската салата со јајца. Сите другите имаат декоративно, ставено, да. Као декорација ставено. Стандард ми е така, да. А се гледа дека не ти е прв пат да ја сервираш, вака си најверојатно и дома. Да. За некои ваши домашни пригоди ја сервирате. На вкусот ми се свиѓа, избалансирано ти е све, и сол и бибер се осеќа. Малце замерка, да, зеленчукот малце послабо се гледа, као онака нема идентитет. Нема идентитет, така. Као каша на крај така, искача, меѓутоа нема мозаик. Мозаик, точно. Инаку вкусот, добро, совршено. И мене ми се допадна. Супер, секоја чест. Фала. Мартин? Можеби слушна. Зеленчуците се на граница измеѓу варено и неварено. Можеби те фати трема и предизвик од времето. Искрено и недостасува малку мајонез. Можеби може малку количински повеќе да доминира краставицата, ради таа киселина што содржи, што освежува. И искрено, за еден човек е малку поголема порција. Јас само ќе се надовржам кај Мартин. Единствена грешка на Мартин е што самиот зеленчук му беше премногу топол кога го помеша со самиот мајонез. Дефинитивно тоа одма. Тоа ти направи, го пресече и самиот мајонез и сите вкусови се изгубија. Во моментот кога почнав да мешам, сватив, ама. Да. Вратејќи од тоа. Да внимаваме за во иднина, добар совет доби, емулзиите се кршат на висока температура. Се на се, секоја чест кршим раз, направи мајонез, не е воопшто лошо. Злате? Не, мајонезот беше добар. Добар беше, многу едноставно беше, одличен. Само тоа е малце кора од лимун, не знам дали се чувствува заради тоа што падна мајонезот. Падна, да. Падна. Се на се одлично. Благодарам. Многу подобро можев и да ги исечкам самиот зеленчук и кашкавалот дефинитивно. Мајонезот на почеток многу тргна, но направив голем проблем со тоа што ги измешав се заедно, дури беа уште доста топли останатите намирници. Но сепак да не слушам многу даун и се тоа, едноставно јас сум најмладиот, се заинтересирав за готвење пред неполни 2-3 години, така да идам со позитива и со дигната глава. Нов ден. Се надам дека ќе се погоди нешто повеќе во мој стил во следната епизода. И Данило. Да послужеше помала порција и да немаше, да речеме, ваква икебана од Макдоналдс, да беше понежно, искористен Макдоналдсот, тоа и беше, може да кажам, едно од најдобрите руски што сум ја пробал сега. За мене голем аплауз. За мене, се уште сме во ревиуалната фаза на емисијата, меѓутоа навикнувајте се веќе на победници, на некои што биле помалку у тој момент технички или физички спремни. Никој нема да биде губитник, меѓутоа мора да ги потенцираме тие што во моментот биле најфокусирани. Спомна и Тате, тимска работа, секогаш да биде тимски играч и некој ќе мора да се навикне дека ќе си оди од емисијава, така да нема да сокријам, за мене ти си победник на овој денешен предизвик. Благодарам. Ви се благодарувам на сите и голем аплауз за сите. Нека биде епизодава еден апел до кафанџииве да ги вратиме крем салатите на стандардни менија. Тате, што мислиш? Види, порано време се знаеше, руска, француска, урнебес, као топка било, као стартерче, добро, со убаво потпечено лепче, тогаш у периоди на оние повеќе беа државни него приватни ресторани. Да. Се служеше редовно, значи ги имаше сегде, мада се уште некои кафани држат као челик, Да. Ако ти текнува на фамозниот Кибо, порано идеше, имаше салата бари и тие работи. Кибо идевме, салат бари имаше. Тој урневец го обожавам, искрено. Меѓутоа, кај нас урневец за мене е онаа салата со сусам. А лесковчани има некој урневец? Види, реално, тој што е урневец со сусам, не е. Правилото е вака. Значи, сирење, покремасто, така, ајвар, така, лук, ореви, убаво да се карамелизира, да стане една целост и најголемата тајна во урневецот е се вари бело вино и се прелива и се мути за да добива кремасто. Тој ти е правиот урневец. Значи, лесковчаните не се далеку од нас, така што Лесковчани е модификација, сусам, мада сусамот не би го одобрил, зашто е голем алергенс на луѓе. Да, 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 али ова со вино, да знаеш, ќе го пробам у најбрзо време. Добри, да. А и брзи се, само она, можеш за 10 минути имаш мезе, бе, денес, Злате. Шест аматери направија и мајонез и комплет руска. Од нула. За сите гледачи, ве инспириравме за крем салатите, научивте многу, тате многу добар трик за урневесот. Сите се надеваме дека ќе го пробаат. За сите гледачи да откриеме со нас Сашо Глигоровски Тате. Голема чест ни беше денес што те имавме како гостин, за мене особено. Злате, една голема благодарност за сите што не следеа. Се надеваме дека ве инспириравме. Ви најавуваме уште многу интересни предизвици. Ве поздравувам и пријатна вечер.